Летниот период е идеален за планинарење, но треба да бидеме внимателни, бидејќи покрај уживањето во природата, планината носи и своји видни ризици. Колкава е темпота на работа на тимовите на Националниот сојуз за планинско спасување и ги почитуваат ли планинарите правилата на однесување во планина, се само дел од темите кои што ги отвараме со Антонио Дудевски, кој што е председател на Националниот сојуз за планинско спасување, ако гледате на Скайп ово утро. Антонио, добро утро и благодарам за позитивниот одговор за разговор во Македонија на утро. Добро утро и поздрав до вашите гледачи. Знам дека овој период од годината имате полни раце работа, впрочем за тоа добивме и бројни информации и на порталите и социјалните медиуми изминативе денови. Каде се интервенирате, колкав е обемот на работа на вистина? Да, за ова е веќе пракса во неколку години наназад. Овој период, периодот мај-јуни е еден од поинтензивните, кога некако после, да речеме, зимската сезона малу се разбудуваат граѓаните и оние кои рекреативно се почнуваат да се движат на планина. Меѓутоа и оние кои што одат од некој друг карактер, собирачи на шумски плодови и така натаму. И најчесто во овој период има таков, несреќите се од таква природа, залутувања, изгубувања, значи полесни повреди кои што се случуваат. Така што на некој начин ја отпочнуваме сезоната во овој период. Точно и минатата недела имавме две интервенции во едно денонојќие во Охрид. Поточно едната беше во општина Дебарца, каде што едно лице беше исчезнато преку една ноќ, значи се до раните утрински часови. За среќа оваа интервенција помина успешно, а останатата, значи интервенција беше на рекреативец, односно спортист за време на тренинг кој што имал повреда на коленото и едноставно невозможен да се движи самостојно понатаму. Очекуваме, значи, дека бројот на интервенции да не ги надмине оние вообичаени бројки. Меѓутоа, ќе видиме што ќе донесе летото. Колку тимови за спасување на планина има и кои се локациите на кои интервенираат? Во Националниот сојуз членуваат 12 организации. Добра. Во овој момент, кои се од различни региони. Во моментот покриваме 7 региони, значи имаме активни тимови во Скопје, Тетово, Охрид, Велес, Штип, Кочани и Струмица. Имаме мала станица во Вевчани, која што е исто дополнение на тимот во Охрид. И имаме специализирани тимови за спелеоспасување, спасување на реки и кањони, кои што се исто така организирани во Скопје и во Велес. Работиме интензивно на колку е можно по отварање на нови станици, воспоставување на служба активна на целата територија од државата. Меѓутоа, тоа е процес. И како сте екипирани? Што содржи еден тим за спасување на планина и кои се оние институции со кои што сте во постојан контакт во случај на потреба? Тимовите, односно станиците за спасување, значи имаат базична опрема. За жал мора да констатираме дека не е еднакво опременоста во сите региони. Исто така, ова е еден голем предизвик, бидејќи во моментот Националниот сојуз и сите станици кои се дел од сојузот функционираат со самофинансирање, односно се финансираме генерално од донаторски проекти. Меѓутоа, и на таков начин се обидуваме колку е можно унифицирано да ги опремиме барем по меѓународните препораки кои што се строги во овај дел. Значи, еден тим мора да поседува теренско возило, специализирана опрема за транспорт на планински тешко пристапен терен, опрема за укажување прва помош и имобилизација во такви услови и секако опрема за основна опрема барем за прва помош. Понатаму, значи, имаме специализирани тимови кои што работат исклучиво спасување на во сложени технички услови, како што се карпи, вертикали, како што се пештери, јами или кањони и брзи реки. Тие тимови, мора да бидеме искрени, значи, да кажеме дека ретко интервенираат, меѓутоа, кога е нужна нивната интервенција, таму нема кој друг да помогне.
Во постојана комуникација сме со сите служби, со националниот број за итни повици 112, со итната медицинска помош, полициските станици, значи со сите оние кои што интервенираат, и имаме многу, многу добра соработка во овој момент со воздухопловниот винг на армијата, кои асистираат со воздухоплови онаму каде што ќе има потреба за брза интервенција. Секако тука се и полициските хеликоптерски единици во соработка со специјалните полициски единици, така што на еден начин се обидуваме координирано да делуваме со цел зголемување на ефикасноста на интервенциите. За да ги имате овие вештини кои што ги споменавте, низ какви обуки се поминуваат тимовите? Какви се сертификати поседуваат? Значи треба да разликуваме два типа и ние така ги дефинираме кај нас. Значи базичната опрема, базичната обука за спасување на планина трае некаде околу 2 години, каде што секој кандидат се стекнува со основни знаења за спасување во летни и во зимски услови. Тука станува збор, значи, од основи на навигација, од основи на работа со техничка опрема, основи на за работа со специализирана опрема за спасување и мобилизација на терен и, значи, укажување на прва медицинска помош, што е една од најбитните гранки. И понатаму, значи, од како ќе се заврши процесот, се пристапува кон процес на стажирање, односно процес на период во кој што треба се стекнат оние стекнати вештини и знаења, треба практично да се имплементираат и да се стекне искуство. Целиот процес трае некаде од 3 до 5 години, зависно секако од, бидејќи станува збор за волонтери, зависно од нивната вклученост во системот кој во моментот функционира. Дополнително, значи, се во моментов се подпираме на специализирани вештини од алпинизам, спелеологија, кои што ни се, значи, за специализираните тимови, оние кои што интервенираат на комплексни терени. И понатаму сите спасители кои ќе поминат основната обука можат понатаму да се специализираат во некој од овие специализирани сегменти. Добро е што ве имаме вас во случај на потреба, но најмногу и се, впрочем, зависи од нас и нашето однесување на планина. Ги почитуваат ли планинарите, Антонио, правилата на однесување, правилата на игра во планина? За жал, од статистиката може да констатираме дека најголем дел од несреките во кои што сме интервенирале се од субјективна природа, односно, значи дека, тоа значи дека е се причина за настанување на несреките се индивидуалните, некои индивидуални причини кои што укажуваат на тоа дека луѓето на некој начин ја ги занемаруваат опасностите кои реално постојат на планина. Многу често ја подценуваат планината и едноставно се чувствуваат супериорни во однос на природата. И тука најчесто се прават грешки и се влегува во некои ризични ситуации. Мора да констатираме тука дека постојат и објективни опасности на планина, значи колку и да се луѓето подготвени, колку и да се едуцирани, можат да бидат, да западнат во некоја несакана ситуација, што апсолутно не е ниту срамот, ниту нешто од кое треба луѓето да се срамат. И најчесто имаме проблем кога во вакви ситуации го одлагаат повикувањето на помош, што дополнително ги комплицира работите. Што вели искуството? Каде повеќе интервенират, односно кај кои типови на планинари, аматерите или оние професионалците? Јас морам да бидам искрен, можеби ќе звучи чудно, многу редко интервенираме кај планинари, луѓе кои што се движат рекреативно, односно пешачат на планина. Многу повеќе интервенциите се во делот на спортовите кои што реално и објективно се поризични, кај велосипедисти, параглайдеристи. Многу е популарно во последно време возењето на оние моторни возила на 4 тркала, така наречени АТВ возила, кои што едноставно се, да речем, степено на ризик е многу повисок кај овие возила. Несреките кои настануваат се несреки кои што најчесто се со политрауми, бидејќи станува збор за големи брзини.
Така што и секако мора да ги споменеме, да не ги заборавиме несреките на локално население кое од одредени стопански причини има одредени активности на планина, како сечачина, на шуми, собирачи на шумски плодови и така натаму. И Сусамана, ако се постојано апелираме пред да се појде на планина, темелно е да се подготвиме. Што значи тоа во пракса, Антонио? Како треба да изгледа темелна подготовка пред поаѓање во планина? Она што секогаш го викаме најголемата опасност на планина е за луѓето се самите тие, односно луѓето пред се треба да бидат соодветно едуцирани. Соодветна едукација подразбира понатаму добра проценка на условите кои што владеат, а ако ги процениме условите, значи и патеката која треба да изминеме, тогаш едноставно ќе имаме репери врз основа на кои соодветно ќе избереме опремата, соодветно ќе се подготвиме со храна и течности. И на крај да не заборавиме, секогаш треба да имаме со себе средства за комуникација. Сега е со мобилните телефони многу лесно тоа, меѓутоа треба да се внимава да имаме полна батерија на мобилниот телефон и треба да знаеме во кои места имаме мрежна покриеност, за да може во случај на несреќа да се упати повик за помош, кој што е многу важно, значи уште еднаш ќе повторам, ова е значајно, да стигне на време до тимовите, бидејќи нашите тимови се волонтерски, неопходно е некое време на мобилизација. За среќа, за сега времето на мобилизација, просечното време ни е кратко, некои 15 до 20 минути, меѓутоа, исто така, на тимовите им е потребно време за пристап до место на несреќа, за да не се губи време, најдобро е повиците да доаѓаат веднаш кога луѓето ќе почувствуваат дека нешто не е во ред доколку се изгубиле или веднаш по настанување на било каква повреда. Благодарам, Антонио, за вклучувањето во Македонија наутро и сите овие корисни совети и информации необходни за нашите гледачи. Посакувам спокојно лето, но добро е да знаеме дека во случај на потреба ве имаме вас. Да, и јас ви благодарам за поканата им. Посакувам на гледачите, значи, безбедни планински авантури, што повеќе се дружат со природата, меѓутоа на безбеден начин. Благодарам за разговорот.